Епа, газда, чим вака не собра, сигурно е нешто опасно, а? Ништо не е опасно, бе, луѓе, бе, собрав да направиме тим билдинг. Вие сте овдека вработени, чисто да направиме муаве, нели? Па супер газда, ама тим билдинг, колко што знам, се прави во Банско, Маврово, негде таму. Најмала рако кафана, бе, газда. Чега тебе, колеги, сега човекот вероватно има нешто важно да ни каже, немојте не трчиште како прле пред магаре, чекайте. Много е важна работа и много е тешка ситуација. Не чека опасна енергетска криза. Така е, да. И има некои работи што се за мене голем проблем, има мачат. Прво ќе се покачи цената на индустријската струја, но тоа не е ваш проблем, тоа се е мој проблем. Втора работа ќе се покачи цената на репроматериалите. И тоа не е ваш проблем, мој проблем си. Меѓутоа, јас веќе преземам мерки. Прва и основна работа што ќе ја направам, прва жртва од моја страна, не одам на зимовање. И јас газда нема да на зимовање, исто како што не бев изминати ве 10 години. Ја газда ни на зимовање, ни на летовање. Чекайте бе да го сослушаме, леле! Втора жртва ше ја правам, како што сите знаете, кирка ми студира во Милано. Тачно. Ја повлеков. Викам, ки си се вратиш во Скопје и од тука ке си ги полагаш испитите. Не ме интересира, ама не можам да... Не ме интересира, мене ми требаат пари за моите вработени, тоа е за вас. Па, браво, бе. Кирка ви беше при крај со студиите, газда, да. Пред два месеци, рековте дека уште два испита и остана. Толку има. Ма баш ми е гајле сега. Знаеш што ми вика? Абе, тато, сега за два испити да не се враќам. Ке се вратиш, викам, одма! Фаќа ја авионот од Милано, се врати, е, не, плаче дома, баш ми е гајле. Мене пари ми требаат за моите вработени. Крај. Браво, бе, газда, едри, единствен се, алал ти вер. Трета жртва што ќе ја направам за вас. Ќе го продадам джипот. Имам идеја за еден бизнес. Парите од тој бизнес што ќе ми дојдат, нема да бидат за мене. Ќе бидат за вас, како мој вработен. Ќе ви ги покачам платите. Супер газа, само што и лани во јануари 2020 ни кажа дека ќе ми ги покачиш. Да, ние уште сме со скромни 19.000 денари. А газа трошоците ни рипна за 30%. Ама пукна ми лани ковид кризата. Таа ми ги врза рацете. Абе, колеги, битно е да зијаме плата, шо зезате и вие? Па, тачно и јас така ви. И значи да прецизираме. Од мај 2022 година, вие ќе имате покачена плата за 100 евра. Баш ти фала, господи. Браво, газда, еден си на светот. Само газда, да не биде колани за ковидот со платата, а? Ама, бе, па ти колку си негативен, леле! И сега да прецизираме, јас за вас правам три жртви, така ли е? Прво, не одам на зимовање, второ ја вратив керка ми од Милано и трето ќе правам бизнес за да ви ги покачам платите од мај 2022 година. Така ли е? Така. Е па вие како ќе ми вратите? Ке направите ли вие некоја жртвичка за вашиот газда? Се што треба газда, не е проблем. Газда кажи што можеме ќе учиниме. Слушаме, ајде. Ујесме да помогнеме, не ли? Така е. Ајде, значи сакате да помогнете. Кажете. Епа, тогаш ќе си играме една игричка што се вика асоциација. Кое е вашето најомилено хумористично шоу во текот на изминатите 20 години? Зевзекманија. Батали. Вчерашни и Атама Ситино многу ми се свигаат. Абе, брзо дојдоа, брзо си замина. Не се лоши, дечки. Чеди, мене знаете кого ми свиѓа? Сашко Коцев и Златна Бубамар, си уживам да ви кажам колку. Ма уживам и јас, ама тоа е еднаш во година. Е, да. Значи, бараме шоу, шо траело, траело. Помош, газда, помош. Еве, последна помош. Главни ликови се Цацко, Миле, Паника, Капа 15! Така е. Така е. А, добро, каква врска имаме ние со К-15, мислам, шо има врска тоа со нашата жртва кон вас, газда, цвамно не ми е јасно. Има врска, газдата треба во декември да не даде К-15. Мислам дека газдата сака да каже дека ќе треба да се откажеме од К-15. Само ако вие тоа го сакате, како што јас правам жртва за вас и вие да направите една жртвичка за мене. Абе, газда, 10 бона се. Ни една мала жртвичка се. Шо е? Ајде си одам. Чекате, бе, кај ќе? Ајде, чинови, ајде си одам, нема везна. Евренце од мене? Ајде. Какво евренце во ова тефтерчиња обични се, бе? Ој се знае, ама, бе, ајде, деца! Е, вакво начекување ни на филм нема. Договорено за К-15. Тютењето ќе го сватам како согласување. Фала!